Шефот на македонската држава Ѓорѓе Иванов синоќа официјално му ја врачи наградата Борис Трајковски на германскиот европратеник и претседател на германскиот огранок на Паневропската унија Бернд Поселт. Наградата е само уште една потврда за големата ангажираност на Поселт, кој веќе две децении несебично ја дава поддршката на Македонија на европската политичка сцена. Мирјана Василева. Има повеќе причини зошто на германскиот европратеник Поселт му се доделува наградата Борис Трајковски, рече претседателот Ѓорѓе Иванов. Тој е силен глас на Европскиот парламент за правата на помалите европски држави на сопствен идентитет. Како пријател на Република Македонија повеќе од 20 години силно ја поддржува македонската независност и правото на национален идентитет. Ова е голема чест за мене да ја добијам наградата Борис Трајковски. Како претседател, Трајковски беше меѓу најважните личности во Југоисточна Европа. Тој беше за овој регион она што Роберт Шуман и Конрад Аденауер беа за европското обединување и за германско-француското помирување. Тој беше патриот кој што прифаќаше и други нации и според мене беше мошне убедлив европеец. Човек кој што се бори за Македонија во Европскиот парламент и навистина многу ни помага во нашето чекорење кон Европската унија. Како искусен политичар, Поселт ги следи своите политички идеи и принципи. Доследно, според него, Македонија не треба да влезе во Европа, затоа што Македонија е Европа. Во врска со проблемот со името, тој смета дека Грција има проблем со името. Наше е да се обидиме во Европскиот парламент, да делуваме како да ја убедиме Грција да не ја блокира Република Македонија. Ние треба да се справиме со блокадата на Грција. Тоа е фактички реалноста. Всушност, не постои проблем околу името. Вие сте држава, независна држава, и имате назив, име на својата држава, признати сте од своите соседи, од членовите на Европската унија и поголем дел од светот. Во биографијата на германскиот европратеник Поселт е забележано дека како поранешен новинар и публицист, тој е активист за човекови права, а како претставник на германските зелени веќе пет мандати е во Европскиот парламент.